Добро вечер. Дневник 2 на У2 телевизија. Шокантно. Бизнисмени и политичари конзументи на кокаин. Осознавање и чување на природата и околината. Мотото на изведничкиот одред пионер од Охрид. Со почетокот на пролетта, изголемувањето на температурите, започнуваат и алергиите на полен. Како да се заштитиме? Младите од Албанија преку владини стипендии се образуваат во Македонија. Охридски рачно изработен накид се продава во Италија. Нова мобилна апликација истражуваја Шарпланина. Ја промовираат членовите на планинарскиот клуб Љуботен. Охридски бенд преку хардкор метал звук промовираат позитивни вредности. Грст награди за охриѓани во джиу-джитсо. Во дневников избор вести и од светот и спортот. Гледајте на. Охридски бизнисмени консумираат кокаин. Во Италија голем интерес за рачно изработен накид. Венецуела воведува визи за државјани на САД. Охридски бизнисмени консумираат кокаин. Оваа друга покрај бизнисмените ја користели некои носители на функции, објаснува професор доктор Стефан Буџаковски. Со оглед на тоа што марихуаната е најраспространета, сепак во Охрид е многу лесно да се стигне и до кокаин, бидејќи нашата земја представува транзитно подрачје низ кое поминува дрогата, додава професорот. Во последно време зголемен број на конзументи на психотропни субстанции во Охрид. Професор доктор Стефан Буџаковски објаснува дека нашата земја е транзитно подрачје низ кое поминува голема количина на дрога. Тој додава дека изненадувачки е фактот што покрај марихуаната која е најраспространета во последно време се почесто се користи кокаинот, дрога која во светот уште е позната како дрога за богатите. Она што сакам да го потенцирам е присуството на кокаинот веќе во повозрасните. Меѓу бизнисмените, меѓу одредени носители на некои функции и така натака, кои што почнаа веќе и во одредени периоди, во одредени денови да прават малку поголеми сеанси со консумирање на дрога. Најчесто се започнува со марихуаната, па потоа корисниците се префрлаат на потешки дроги, вели Буџаковски. Во Охрид пристапот до дрога е лесен, особено до кокаин. Според мислењето на професорот, во борбата против трговија со дрога надлежните институции треба да се здружат, а особено внимание треба да се стави и на превентивното делување, особено во образованието. Резултатот за распространетоста на ова зло се мери според бројот на зависници. Сметам дека консумирањето на кокаин во Охрид е загрижувачка. Да ги ставам тука и тие што ги спомнав предходно од повисоката категорија, на граѓани кои што подолго време према сега овие сознанија консумираат кокаин. Борбата против трговијата со дрога постоела и ќе постои, потенцира Буџаковски. Податок кој загрижува е тоа што се повеќе млади од љубопитност да пробаат подоцна стануваат зависници. Најмладиот консумент на дрога е на возраст од 13 години, истакнува професорот. Младите од Охрид се повеќе заинтересирани да ја осознаат природата, да ја користат и да ја чуваат, да се биде дел од изведничкиот одред пионер. Има значајни придобивки во стекнувањето на искуство за осознавање на природата, вели Зоран Костовски, старешина на изведничкиот одред пионер. И изведниците сметаат дека искуството кое ќе го стекнат сега ќе им биде потребно за воиднина. Заинтересираноста на младите да бидат дел од изведничкиот одред пионер е задоволителна. Изведништвото во Охрид беше замрено повеќе од една деценија. Сега го возобновуваме и со тоа младите осознаваат кои се придобивките од тоа да се биде член на овој одред. Пред се мотото на изведништвото е младите да ја сакаат природата, да ја користат природата и да ја чуваат природата пред се. Најбитно е ние постарите, родителите, раководствата во ваквите одреди, па и постарите извиници да им помагаат на помладите во стекнување на предсеживотни вештини и животни искуства. Во однос на тоа какво искуството да се биде дел од изведничкиот одред, изведниците за одва вела дека станува збор за стекнување на искуство кој ќе им биде потребно за воиднина. Запознаваме со многу работи во животот, што може да ни користат и во секојдневниот живот, а и понатаму во нашите следни активности кои ќе бидат реализирани. Во изведници е убаво дека се дружиме и играме.
Чувството да се биде дел од изминичкиот одред пионер е многу добро, пред се поради дружбата, поради знајата што ќе истекнеме за во иннината. Заради што секоја се дружиме, шетаме по планини, учиме, стекнуваме нови знаења. Секогаш се дружиме, сме тука едни за други. Горан Топаловски, родител на едно од децата, вели дека секој родител треба своето дете да го носи во планина. Тој додава дека големи се придобивките за децата кои се дел од еден изведнички одред во однос на осознавање на природата. Како да се снајди доколку во неговиот живот се најд во таква ситуација да биде во планина, да знае да запали тоган, да знае да врзи чвор. Физичката активност во планина е многу подобра од физичката активност во спортска сала. Инаку оваа година изведничкиот одред Пионер во јули ќе организира одредска акција од забавен карактер на брегот на Охридското езеро, на која се очекува учество да земат повеќе од 100 изведници, но и средба со изведниците од Белгија, за разлика од минатата година кога остварили средба со изведниците од Франција. Со почетокот на пролетта и зголемувањето на температурите, започнуваат и алергиите на полен. Доктор Снежана Милковска, аеропалинолог од Институтот за медицина на труд во Скопје, вели дека симптомите кои се слични на настинка, а се појавуваат во исто време во годината, може да се показател дека станува збор за алергија. Кај некои лица може да се развие и астма, а проценето е дека 16% од жителите во Република Македонија боледуваат од алергија на полен, а 6% од астма. Со доаѓањето на пролета доаѓаат и сезонските поленски алергии. Поленот е најчестиот и најсилниот природен алерген, кој е причинител на алергиски болести на дишните патишта. Карактеристика на алергиите предизвикани од полен е нивното периодично појавување, врзано за сезонското појавување на одредени видови полен во воздухот, вели доктор Снежана Милковска, аеропалинолог од Институтот за медицина на труд во Скопје. Во овој период во Охрид е актуелна појавата на многу ниски концентрации на поленот од авијата, и тоа на поленот од чемприси, лески и евли. Нивната концентрација поради порасот на температурата, која ќе следи во наредниот период, ќе биде значително поголема. Кај лицата како секоја година во исто време се појавуваат симптомите кои се слични на настинка, но без температура може да постои сомнеж дека се работи за алергија на полен. Најчести симптоми кај алергиите на полен се кивање, бистра стаклена секреција од нос, изатнатост на носот, солзење, губење на мирисот, јадеж во носот, но понекогаш и во непцата, очите, грлото и ушите, а во последно време честа е појавата на промена во гласот, додава Милковска. Исто така, во потешки случаи може да се развие астма. Во тој случај, алергиското воспаление се развива во долните дишни патишта, предизвикувајќи кашлање, свирење во градите, гушење или неопределен притисок во градите, и тогаш е необходен третман од алергопулмолог. Проценето е дека 16% од жителите во Република Македонија боледуваат од алергија на полен, а дури 6 боледуваат од астма. Но овој процент од година во година е се поголем. А ова го покажуваат и резултатите кои се изведуваат во Институтот за медицина на трудот на Република Македонија во Скопје. Застапеноста на алергиите најчесто е кај младите луѓе во периодот од 7 до 30 години. Поленовата кивавица, позната под името сезонски алергиски ринитис, е најчесто облик на алергија, додава Милковска. Една вест од светот. Венецуела воведува визи за државјани на Соединетите Американски држави. Николас Мадуро, венецуелскиот председател, објавил дека покрај визите ќе бара и скратување на американскиот дипломатски персонал во Каракас. Неколку политички лидери на САД, како Джордж Буш, подпредседателот Дик Чејни и двајцата републикански конгресмени Боб Мелиндес и Марко Рубио, нема да можат да влезат во Венецуела, изјавил Мадуро. Председателот на Венецуела Николас Мадуро објави воведување влезни визи за државјани на Соединетите Американски држави и побара скратување на американскиот дипломатски персонал во Каракас. Во јавно обраќање Мадуро изјавил дека на некои американци ќе им се забрани влез на територијата на Венецуела. Неколку политички лидери на САД кои ги нарушиле човековите права, бомбардирајќи земји како Сирија, Ирак и Афганистан, нема да можат да влезат во Венецуела затоа што се терористи, истакнал Мадуро. Председателот ги навел имињата на Џорџ Буш,
подпредседателот Дик Чејни и двајцата републикански конгресмени Боб Мелендес и Марко Рубио. Венецуела и САД немаат разменето амбасадори од 2010 година, но одржуваат дипломатски односи преку пониски рангови на дипломати. Министерството за надворешни работи повеќе години поддржува одредени активности на македонските здруженија и во Албанија и во другите соседни земји преку различни културни проекти. Како една владина мерка која ги доближува македонците во Албанија до своите корени и традиција, се овозможувањето да се образуваат во Македонија со помош на стипендиите кои се доделуваат. Република Македонија секогаш им овозможува поддршка на македонците кои живеат во други земји. Што се однесува на Република Албанија, веќе 20-тина години на македонските студенти од оваа држава им овозможува доделување на стипендии и образование во својата матична држава. Република Македонија во 20-тина години има доста помогнато и за македонци во Албанија, но зборам општо за македонци во сените земји. Некако што ме поменавте, 20-тина години повеќе се примаат студенти и од Албанија, македонци по потекло и од други соседни земји. Според Стериоски, самиот како владин стипендист ја поддржува оваа владина политика. Таа добра политика треба така се продолжи, бидејќи тие студенти се образуваат во Македонија, се зацрствува нивното чувство, македонско чувство, и кога доаѓаат веќе работат во своите средини за македонските интереси. Се надеваме дека со новиот закон за малцинства, кој Европската Унија инсистира Република Албанија да го донесе, ќе се заокружи таа рамка за поддршка на малцинствата и ќе имаме можност од албанската влада да имаме поддршка за нашите културни активности, додава Стериоски. Во Италија голем интерес за рачно изработен охридски накит. Уникатни парчиња, обетки и гердани, алки привезоци. Покрај тоа што се продаваат кај нас, неодамна ги има и во ателје во Италија. Ова го работам веќе 5 години со сета душа и срце, раскажува собственичката на ова ателје Сусан Димитриевска. За гледачите на Одва телевизија, таа ни открива и како го изработува овој прекрасен накит. Незаменлив детал од убавиот изглед на жената е секако накитот, особено оној кој е рачно изработен. Охријенки уживаат во ретката можност да се китат со уникатните парчиња од ателјето за рачна изработка на накит Сузан Сју. Собственичката на ова ателје, Сузан Димитриевска, вели дека треба многу да се внимава на трите основни елементи: дизајн, квалитет на материјалите и изработката. Работиме 12 месеци, значи нон-стоп го изработуваме, на лето, туристите кога се во градов. Нормално, продажбата е голема. Сузан Димитриевска со изработка на накит се занимава веќе 5 години, а ова го работи со душа и срце. Ова е занаетчиска работа и работам сама. Изработувам и традиционален и модерен накит за сите вкусови. Тука може да се најдат гердани, брошови, обетки, алки. Посебно ми е драго што освен странските туристи, моето ателје го посетуваат и охријани, од сите возрасти, а најмногу младите лица, истакна за О2 телевизија Димитриевска. Таа вели дека работи со специјална арт глина за изработка на накит, дел изработува во ателјето, а дел дома затоа што глината мора и да се печи. Глината е во 20 бои некаде, па после ние ги миксираме, ги нијансираме, после правиме ситни детали, ги спојуваме и после се прават облиците, формите, тогаш работи фантазијата и на крај се печат, па се гланцат. Ако некој има желба, ги лакираме, ако не, не, зависи од моделот. Кој е лакиран, кој не е лакиран. Имаме добра соработка со ателје од Италија, кои откупуваат наши производи во текот на зимскиот период, додава Сузан Димитриевска. Таа вели дека оваа продавница е уникатна, со уникатни парчиња кои се познати и ценети, како и продавани на секаде низ светов. И охридските хардкор метал предводници се огласија за актуелните случувања во државава. Имено 6 члени од состав Hardfest деновиве го објавија најновиот видеозапис за песна од нивниот трет студиски албум, низ кој ги представија нивните гледишта за актуелностите околу нас. Еден од вокалите, Димитар Савески, објаснува дека тие и покрај нивниот крајно брутален звук и агресивни настапи, сепак промовираат позитивни вредности како што се пријателството и љубовта.
Шест другари од Охрид веќе 11 години успешно ја пишуваат приказната за охридскиот хардкор метал звук. Како единствени кои произведуваат ваков стил музика, се објавени 3 студиски албуми зад себе, над 150 концерти, неколку европски и балкански турнеи и учества на фестивали како Exit и Alarm, Hardfaced се група која се вбројува меѓу предводниците на хардкор сцената во Македонија. Шестченото друштво преку нивниот крајно брутален звук и агресивните настапи всушност промовираат позитивни вредности до широката публика за разлика од голем произведувачи со многу помек и покомерцијален звук. Многу луѓе кога ќе помислат на хардкор метал музика ги асоцира на нешто агресивно, нешто брутално. Тоа вистина музиката е поагресивна, али многу луѓе кои што не се опатени оваа музика не знаат дека во нашата музика во главно се пее за позитивни вредности, за пријателство, љубов. Се едноставно се да се живее, да се размислува позитивно, не е толку агресивно и брутално како што изгледа. Денес хардкор сцената е 10 пати поразвиена за разлика од пред десетина години кога Hardfaced започнувале. Вокалот Димитар Савески се сеќава како на почетокот се соочувале со потешкоти при промоцијата на нивните настапи, зашто пред се, тогаш интернетот не беше толку присутен, не се користеа социјалните мрежи, немаше паметни телефони, па сите свирки се рекламираа со делење флаери и лепење плакати низ градот. Инаку поддршката на луѓето е речиси иста, со таа разлика што тогаш имале помалку број на публика, а денес уживаат во вниманието на бројни обожаватели благодарение секако на нивната активност како група. Нема многу млади бендови последно време, тоа ми не достига. Значи нема нови деца кои што свират, кои што творат. Најактивни бендови се бендовите кои што свират веќе 10 и повеќе години. Нема нови деца, нема нов има, нема сваде погрешно. Има нови деца, но тие се премалку во однос на тоа колку бендови треба да има кај нас и како треба да работат. До најмладите да слушаат квалитетна музика, да читаат повеќе книги, да одат по концерти, да не дремаат на Facebook, да не се занимаваат многу со политика, едноставно повеќе да добро внимание, малку да се образоваат, да слушаат музика, да уживаат во животот. Само така одиме напред. Македонија има доста активна андерграунд сцена. Задоволно се изразува Савески и додава дека оние што ја следат оваа музика знаат дека во сите сфери на андерграундот, без оглед дали станува збор за хардкор, метал, панк, хип-хоп, имаме многу активни изведувачи и групи кои свират, настапуваат, прават концерти и издаваат албуми. Инаку Hardfaced деновиве го промовираа нивниот најнов видеозапис за песната Двете зла од нивниот трет студиски албум и жестоко се огласија за актуелните случувања во земјава. Нова мобилна апликација истражуваја Шар планина. Ја промовираат членовите на планинарскиот клуб Љуботен. Оваа апликација има за цел да им помогне на посетителите на оваа планина да ги истражат убавите локации како и полесно да се ориентираат. Планинарскиот клуб Љуботен ја промовираше новата мобилна апликација Истражувај Шарпланина. Оваа мобилна алатка ќе им помогне на посетителите да дознаат повеќе податоци за Попова Шапка, како и полесно да ги истражуваат убавините на оваа планина. Клубот работи веќе 90 години на ова подраслје. Има искуство и додавме заедничка идеја да изработиме мобилна апликација за движење на Шарпланина. Оваа идеја дојде на еден состанок кој што ги имаме заедно со Македонско еколошко друштво и мислам дека еве после половина година се реализираше и од денес веќе ќе може да се користи. Освен историски податоци, во апликацијата ќе бидат содржани насоки за движење преку GPS уред, како и интересни точки кои секој би требал да ги посети кога ќе дојде на Шара. Апликацијата е изработена на англиски јазик, но освен за туристите, важна и за домашните посетители. Идејата беше на председателот, сега реизбран, Јован Божиновски, кој што дојде до идеја да се изработи ваква модерна мобилна апликација за планински туризам и која ние можеме да се дозволиме од Македонското еколошко друштво да поддржиме таа апликација финансиски. И ние мислиме и сметаме дека е прилично добра идеја, бидејќи не само што е корисна за планинарите за како подобро да се снајдат во природа, туку исто така ја промовира планината и планинарските и убавините на Шар планина. Исто така се радуваме на фактот што може да се најдат интересни информации околу растителниот диверзитет на Шар планина и околу тоа кои се интересни планински цветиња можат да се сретнат таму, така да тоа е еден момент кој што исто така го поздравуваме, кој што го има оваа апликација, мобилна апликација. Апликацијата е прва од ваков вид во Македонија. Може да се најде на веб страната на планинарскиот клуб Љуботен, а истата ќе биде достапна и на Google Play од 15 март.
Покрај локалните и две вести од светот во неделното издание на Дневников. 30 автомобили се судриле во верижна сообраќајна несреќа во Соединетите Американски држави. Како последица на лошите временски услови, неискуството на возачите да се вози по замрзнатите патишта. Повредени биле 11 лица. Нова светска турнеја за првиот авион на сончева енергија Solar Impulse. Целта е авионот во наредните 5 месеци да го обиколи светот, а истиот ќе полета од Абу Даби, главниот град на Обединетите Арапски Емирати. 11 лица биле повредени во верижна сообраќајна несреќа во САД во која 30 автомобили се судриле на автопат крај Мисури, објавил Вејнесфилд Дейли Гајд. Автобус и два камиона се удриле во сообраќајната несреќа, пошто се испречиле на патот и настанал верижниот судир. Како резултат на првиот судир се случили неколку последователни несреќи, изјавил наредникот Коди Фалкерсон. Според неговите зборови, едниот камион превезувал токсична супстанца која се разлеала на патот. Производителот на супстанцата веднаш пуштил порака дека нема опасност за луѓето ако врзнеа не поминуваат автомобили. До оваа страшна несреќа надлежните служби сметаат дека се случило и дошло поради лошите временски услови на патот кои се последица на снежните врнежи во изминатите денови, како и на искуството на возачите да се вози во такви услови. Првиот авион на сончева енергија Solar Impulse кој ги помина континентите и го врежа своето име во историјата се подготвува за светска турнеја. Целта на авионот чии тестови продолжуваат непрекинато е во март да излезе на патување кое ќе трае 5 месеци да го обиколи светот и на тој начин уште еднаш да го врежи името во историјата. Авионот Solar Impulse успешно го поминал пробниот лет од Шпанија преку Мароко до Сан Франциско и Њу Јорк. Авионот кој беше усовршен и произведен во Шведска на светската турнеја ќе полета во март од Абу Даби, главниот град на Обединетите Арапски Емирати. Патувањето ќе трае 5 месеци, авионот ќе биде управуван наизменично од страна на двајца шведски пилоти. Проектот кој отвори нова епоха во воздухопловството важи за сериозен почетен модел за новата генерација авиони кои ќе летаат само со сончева енергија и нема да ја загадуваат животната средина. Освоени 4 медали за охриѓаните од Охридскиот клуб за джиу-джитсу. На меѓународниот надпревар за оваа боречка вештина кој се одржа во Србија, не представуваше репрезентација составена од сите BJJ клубови од Македонската федерација. Надпреварувачите ги покажаа своите вештини во боречката вештина бразилска джиу-джитса. Охридскиот клуб за джиу-джитсу, РУЦ BJJ Охрид, на меѓународниот турнир за оваа боречка вештина, се врати со полни раце медали. Турнирот се одржа вчера во Ниш, Србија, а надпреварувачите си ги одмерија силите во боречката вештина бразилска джиу-джитса. Тимот на РУЦ BJJ Охрид учествуваше со 6 надпреварувачи, од кои освоивме 4 медали и еден сребрен и 3 бронзени. Многу сум задоволен од настапот на нашите надпреварувачи. Сите вложија многу труд за подготвување за овој надпревар, што и се оствари на борилиштата, додаде Трајчевски. Ненад Ристевски со ова боречка вештина се занимава повеќе од 12 години, а со бразилска джиу-джица веќе 2 години активно. На меѓународниот турнир освои сребрен медал. Можам да кажам дека сме прилично задоволни, јас сум прилично задоволен од исходот на овој меѓународен турнир. Се спремаме добро, нормално заминав на отидов на злато да го освоиме златото. Во финалето не успеав, беше тесна борба, сепак задоволен сум од исходот. Ристевски порачува дека со повеќе успеси во иднина продолжуваат да се борат. Репрезентацијата на овој меѓународен надпревар беше составена од сите BJJ клубови во Република Македонија. Синоќа се одиграа 7 нови надпревари во најелитното кошаркарско надпреварување НБА Лигата, а таму гостинските екипи остварија победи на 4 од 7-те дуели. Имено на гостински терен славеа тимовите на Атланта, Мемфис, Бруклин и Сан Антонио, додека настапот пред својата публика го оправда екипите на Вашингтон, Њујорк и Јута Џез. Атланта запиша нова победа, овој пат против колективот на Мајами со резултат од 93-91. Тренерот на Јастребите, Майк Буденхолзер, синоќа се одлучи да одмори четворица од стандардните играчи, меѓу нив и македонскиот интернационалец Перо Антич, но тимот повторно стигна до триумф.
Најзаслужен за победата со постигнати 22 поени, 5 скока и 4 асистенции беше Пол Милсап, додека Денис Шродер запиша дабл-дабл со 16 реализирани поени и 10 асистенции. Покрај Антич во тимот на Атланта Нена Стапија и Демар Керол, Ара Хорфорд и Джеф Тик. Најефикасен во тимот на Мајами беше Двен Вејт со 22 реализирани поени, на кој додаде 4 скока и 4 асистенции. Актуелниот шампион Сан Антонио синоќа го декласираше тимот на Феникс на гостински терен со резултат 74-101. Екипата на Грег Попович се промовираше како победник уште по завршувањето на првиот дел над преварот, во кој на гостите им дозволија да постигнат скромни 24 поени, а резултатот беше 51-24. Кавај Ленард беше најефикасен со уфрлени 22 поени и 10 скока, додека Дени Грин, Борис Дијао и Ерон Бейнс запишаа по 12 поени. Во составот на Феникс најпрецизен беше резервниот напаѓач Маркус Морис со 19 постигнати поени и 7 скока, а Ерик Блетсо запиша 12 поени и 6 скока. На останатите дуели се постигнаа следниве резултати. Вашингтон на домашен терен го совлада тимот на Детроит со 99-95, исто како и Њујорк, кој беа подобри во дуелот против Торонто, надпревар кој заврши со резултат од 103-98. Минесота загуби пред својата публика во дуелот против Мемфис со 97-101 и уште еднаш потврди дека го има најслабиот состав во западната конференција. Далас не успеа да остварат 40-тата сезонска победа и загубија дома од екипата на Бруклин со 94-104. И Јута Џез на домашен терен го совлада тимот на Милвоки во најнеефикасниот надпревар одигран синоќа со резултат од 82-75. Во Македонија денеска преовладува променливо облачно време со сончеви периоди. Утре ќе има преодно стабилизирање на времето, а во вторник следи период на променливо облачно и врнежливо време со поинтензивни врнежи кон средина на неделата. На крајот на работната недела, врнежите најчесто ќе бидат од снег и ќе има пониски дневни температури. На О2 телевизија следува метео. Почитувани, на телевизија О2 гледавте Дневник 2. Останете на оваа фреквенција. Имајте пријатна вечер со програмата на телевизија О2.